Турската империја во втората половина на 19-тиот век, особено во 70-тите години, е постојано потресувана од силни револуционерни дејења кај народите од Балканскиот полуостров, што беа во нејзин состав. Во некои нејзини делови тие револуционерни вриежи прераснаа во народни востанија. Во мај 1876 година избувна Македонско народно востание, во историјата забележано како разловечко востание. Деветнаесети век од нашата ера. Македонија. Полна со тудинци и подробство. Речиси петти век во составот на големото царство на турците османи. Поради својата централна положба на Балканскиот полуостров, што ја прави стратегиски исклучително важна, Македонија ја има улогата на посебно значајна база на турските армии, кои од тука лесно ги бранат границите на царството кон Европа и се пресметнуваат со внатрешните буни на поробените народи. Покрај силните и бројни воени гарнизони, тука за секој непокор беснеа толпи на жестокиот башибозлук, а од средината на 19-тиот век, за јакнење на силата во овој дел на царштината, Македонија е колонизирана со 10.000 черкези и татари од Крим. Глад, несигурност, понижувања и зулум. Тоа е сликата за положбата на македонците од тоа време. Па сепак, Македонија никогаш не престанала со својата борба за ослободување од робството на османлиите. Ајдутски дружини и чети го бранат народот и се одмаздуваат за неговите страдања. Се редат стихини, буни и востанија. Тој непрекинат отпор на робската положба, токму во овој период ги бележи и почетоците на организираната борба, со се појасно определување на крајната цел и на средствата за незиното остварување. Источна Македонија и одделно Пијанечкиот и Малешевскиот крај, а идуството било мощно развиено и со своја традиција меѓу неговото слободолюбиво и борбено население. Немало Малешевска куќа која немала некој да идутува во Малешевските планини. Секоја фамилија имала по некого на Голак, Пирин, Плачковица, Осогово и Рила. На овие простори дејствувале ајдутските дружини на Стојан Терзијата и неговата жена Стојна, наречена Кајмак Стојна од село Панчарево, Стојан војводата од село Ливадица Мелничко, војводите Трајан и Чакир, војводата Стојмен од село Истевник, Цеко Грленецот од село Грлене Пијанечко, Румена војвода и други. Таа, Румена Георгиева, била водач на една од најпрочуените македонски ајдутски дружини за кои се знае нешто повеќе. Секако, војводата Илјо Малешевски во битки ранувањ 16 пати е најславниот и наистакнат македонски ајдутски војвода во 19-тиот век. Времето и развојот на свеста кај народот го наложиле сознанието за потребата од организирана народна борба, која со силата на сите треба да оствари крупни цели – слобода и самостојност. Кај водачите на овие слободолюбиви луѓе се почесто се роеле мисли и ковале планови за организирани големи заеднички акции за промени на општите обштествени услови, за ослободување.
Дело тоа ново организирање на народниот отпор и борба, мошне значаен за градењето на свеста на народот за неговата самобитност, се црковните борби против присуството и доминацијата на грчките свештеници и на грчкиот јазик во македонските цркви. Веќе во тие борби се пројавува јасната мисла, решителноста и организаторската способност на човекот, кој во македонската историја ќе влезе со своето водечко учество во две востанија на македонците против Турската империја во 70-тите години од минатиот век, Разловечкото и Кресненското македонското востание. Димитар Поп Георгиев Беровски. Имено, на еден народен празник на Берово, 1874 година, во придружба на представници на турската власт, пристигнал за да служи литургија на грчки јазик во Беровската црква грчкиот митрополит во Струмица Јеротеј Комбајнус. Во Берово за празникот биле собрани околу 10 до 15 000 души од цела Малешевија и од соседните околии. По иницијатива на Димитар Поп Георгиев, веќе предходно било донесено тајно решение, никако да не му се дозволи на грчкиот митрополит да влезе во Беровската црква. Кога митрополитот Јеротеј сепак со помошта на турските запти се обидел да ја оствари целта на своето доаѓање, по физичкото расправање и разоружувањето на заптиите, со подбив пред сите на собрани, тој бил истеран од Берово. Димитар Поп Георгиев Беровски. Во некои записи и спомени наведуван со прекарот Малешевски. Во турски документи запишани како разбойникот Мито Георги Беровали. Во периодот на своето живеење и дејствување во Белград, ни своите преписки со подпис Македонски. Роден во Берово, во имашлива попска фамилија. Во Берово го завршил основното образование. Кон крајот на 50-тите години од минатиот век, како еден од првите македонски интелектуалци што се школувале во Русија, заминува за Одеса каде е запишан на духовната семинарија. Во 1861 година заминува за Белград. Овде се среќава со многу бунтовници и револуционерни дејци од разни балкански земји на кои Белград во тоа време им станал уточиште. Темата е заедничка – ослободувањето од османлиската власт. Средината во која во Белград Беровски се движел, извршила силно влијание врз неговото оформување како револуционерен водач. Тука, според некои податоци, стапува во воено училиште, а по бомбардирањето на Белград од страна на турците 1862 година, тој со чин на подофицер, како и македонскиот одред, уште наречен и Илјовата легија, учествува и во борбена акција против нив. Околу 1865 година преку Цариград, Беровски се враќа во своето родно место Берово, каде станал учител и развил силна културно-просветна дејност. Посебно активно се вклучува во црковните борби. Врвна точка на неговото ангажирање во црковните борби е бурната епизода против грчкиот митрополит Јеротеј од 1874 година, наречена и Прва Беровска буна. По овој настан, Беровски успева да избега и извесно време се крие во Цариград, а потоа во Солун. Во тој период созрева мислата за кревање на народно востание, за потребата од негово подготвување и организирање. Тоа е непосредно сврзано за формирањето и дејствувањето на таен кружок, за кој и во еден запис од негови современици се зборува како за таен револуционерен комитет, кој бил во врска со водачите на Малешевското револуционерно движење. Во Солун, во рамките на тајниот кружок, било подготвено и во станичкото знаме.